Господин Аврамовски, врз основа на што осуденик за повеќе кривични дела за кои што се водат и други судски постапки во моментов, може да издржува казна затвор во затвор од отворен тип, таму каде што владат по поволни услови за затворениците? Добро, тоа е согласно законот за извршување на санкциите и подзаконските акти, конкретно правилникот за разместување на осудените лица. Се прави процена на ризик и врз основа на казната и процената на ризикот на осуденото лице се утврдува во која од во каков тип на казнено поправно установа ќе биде. Во конкретниот случај правосилна е само оваа казна и поради тоа другите не влегува, не се земени предвид при правењето на оваа калкулација за висината на казната и во каков тип на установа се издржува. Па во таква ситуација може да биде лицето сместено со оваква казна во казнено поправно установа од отворен тип. Сега прашањето, главното прашање овдека што се поставува е во однос на воедначената казнена политика која што ја применуваат судовите во државата и се казните кои се доделени во конкретниот случај, иако се по признание на вина, имајќи ја предвид нелегално стекнатата имотна корист, не кореспондираат со казнената политика која што сме ја гледале до сега за случаи каде што е нелегално стекната имотна корист. Вакви казни биле доделувани за многу помали износи на таква незаконска имотна корист. Дали може осуденик, било кој осуденик, да си дозволи да го замени местото на живење само за да може да избере по поволни услови за издржување на казната затвор, како што е овој, на пример, затворот во Струга, кој што е од отворен тип? Формално правно може да го дозволи секој, меѓутоа во пракса тешко е дека може секој да го направи ова, бидејќи просечните граѓани во држава немаат толку многу имот за да можат слободно да бираат каде ќе го пријават своето живеалиште. Мислам дека ваквите реакции на јавноста по однос на ова прашање се должат меѓу другото и на прашањето кое што беше спомнато во однос на казнената политика. И мислам дека перцепциите на јавноста се дека правдата не е целосно задоволена во конкретниот случај и затоа сега се креваат некои вакви прашања и дебати по однос на овие прашања кои според мене не би требало да бидат спорни, затоа што е согласно закон казната се издржува во местото каде што е живеалиштето, а се смета живеалиштето во моментот кога е извршна пресудата. Но нели тоа зависи од висината на изречената казна, господин Аврамовски? Да, секако. Меѓутоа, треба исто така треба да се има предвид зошто лицата во конкретниот случај бираат да го променат живеалиштето за да издржуваат казната во друга казнено поправна установа. Очигледно дека има различни услови помеѓу казнено поправните установи во државата, па дури помеѓу различни оделенија во иста казнено поправна установа. И сега некако се остава впечаток како ние да наместо да работиме да се воедначат условите, како да се злоупотребува ваквата ситуација за некое прикриено привилегирање или притајно казнување дополнително преку разместувањето во различни установи што имаат различни услови. Така што мислам дека вистинското прашање треба да се насочи кон судската пракса и воедначеността на казнената политика на судовите и кон унапредување на условите во казнено поправните установи кои со години наназад се констатира дека се ужасни услови, ужасно состојба.